Добар ден, почитувани. Ова е магазинот за родителство 0 плюс месеци на телевизија Телма. Денеска ќе зборуваме за најчестите деформитети на градниот кош кај бебињата и кај децата, проблем кој што многу често е изразен во текот на пубертетот. За тоа што се кокошкини гради и чевларски граден кош, денеска ќе зборуваме со доктор Маја Каличанин-Марковска, ортопед хирург од Аџибадем Систина. Добре ни дојдовте. Добре ве најдов. Да искористам приликата денеска на сите припаднички на женскиот пол, го честитам и празникот. Исто така и јас го честитам празникот, а и вам секако. Благодарам. Што се тоа деформитети на градниот кош што се јавуваат кај децата? Што всушност се подразбира по тој термин деформитет на граден кош? Бидејќи градниот кош многу често има различна форма. Така е. Може да се разликува. Има. Но кога зборуваме за деформитети? Баш за деформитет кога зборуваме, значи одскокнува од онаа правилна градба на градната коска, на ребрата и на торакалниот градниот дел од дрбетниот стол, бидејќи градниот кош како коскен кафез да го наречам, го сочинуваат токму овие структури, значи од позади дрбетниот стол, понатаму ребрата кои што од позади кон напред одат, градната коска заедно со клучните коски. Тие во себе ја кријат, ја штитат на некој начин градната шуплина, која што има два витални органи, белите дробови и срцето. Е, сега, кога ќе дојде до неправилен развој, значи се случува деформитет на градниот кош. Значи тоа може да биде на било кој од овие делови, но најчесто подразбираме дека се случува промена на градната коска, на формата, обликот, значи на градната коска и припојните ребра. Така. И сега тука најчести деформитети се всушност главната, градна коска или испакната. Така. Или испакната уште е познато во народот како кокошкини гради. Така е. А вдлабнатата е? Вдлабнатата е чевларски граден кош. Името го добило таму што во минатото чевларите кога работеле и го користеле тој како наковална, да го наречам, инструмент на кој што ги навлекувале чевлите, па требале да го притиснат на себе на градниот кош да потпрат за да сработат со рацете. Значи, тие имале стекнат деформитет на граден кош, бидејќи многу силно и тоа секој дневно го правеле со многу чевли и со текот на времето настанувал деформитет на градниот кош и така е наречен влабнат или чевларски граден кош, а кокошкини гради, бидејќи нели е испакнат во тој дел. Значи, са и самото име веќе не води кон тоа како изгледа деформитетот, визуелно веднаш така, се препознава. Можеме и со фотографијата, овој дел од разговорот да ги илустрираме, да видиме што е тоа најнапред влабнат граден кош. Ова е многу чест проблем кај бебињата. Едно на 100, едно на 150 бебиња кој има проблем. Честотата на овој деформитет е прилично висока. За кокошкините гради, значи се смета дека едно на 400 до 500 деца така има испакнат граден кош, а ова е сликата сега од влабнат граден кош. Значи тоа е едно на 150 до едно на 500, што воопшто не е така ретка појава. И значи треба да се превземе нешто околу тоа. Имаме конгенитални вродени состојби кај што ги гледаме уште на раѓање. Или пак некогаш ради е многу незгодна позиција на детето во стомакот. Имаме и како развоен деформитет, тој се случува, тој го гледаме најчесто во предпубертетската и пубертетската фаза и во суштина и да е вроден и да е развоен, значи максимумот на некој начин го достигнува на деформитетот во текот на пубертет. Така. Некогаш мајките ќе забележат влабнат граден кош кај нивните бибиња, па се сомневаа тоа да не поради недостаток на витамин D. Се случува ли недостатокот на витамин D да предизвика вакви влабнувања во градниот кош? Да, се случува. Значи, исто така, недостатокот на витамин D може да влијае на деформирање на градниот кош во склоп на рахит. Значи, кога имаме недостаток на D-витамин, во склоп на другите знаци за рахит, може да се јави, значи, и оваа состојба на влабнување или пак како на кокошкини гради. Точната причина, сега да се надоврзам, не е до крај истражена и позната. Се смета дека дури има и некаква генетска наследност, меѓутоа не е така висока инциденцата. Значи, една четвртина, една петина од случаевите имаат во семејството сродник
од прво колено кој што има некаков деформитет на градниот кош. Кога се бебиња децата, мајките многу се сакираат заради тоа, потоа во текот на пубертетот, меѓутоа самото дете, такот психосоцијален карактер му влијае да се повлече, да стане срамежливо, да не сака да се дружи, да не сака да се соблече на плажа или кога имаат настава по физичко, бидејќи нели треба да се соблечат голички и тоа е визуелно веднаш видливо. Така. Да кажам. Значи, нешто што не може да се проблем. Скрие, да, малку создава проблем од таа психолошка страна. А дали е почесто овој проблем кај момчињата или кај девојчињата? Да. Кај момчињата е 3 до 4 пати почест во однос на девојчињата. Веројатно тоа не е разјаснето зошто е така. И тоа не е разјаснето зошто е тоа така. Но, како да кажам, се јавува и во склоп на некои синдроми, генетски наследни состојби, но сепак повеќето од случаевите се релативно благи и може да се работи на нив. Така, значи во повеќе облици може да се работи. Да, во повеќе облици може да биде симетричен, еве како и на сликите што се виде, може да биде симетричен деформитетот од едната и од другата страна подеднакво, меѓутоа може да биде асиметричен, едната страна да биде нормална, другата страна да биде испакната или вдлабната. Во суштина се смета дека она што се случува е прекумерен или недоволен, раз зависи за кој од деформитетите, раст или развој на спојот, раскавичниот спој на реброто со телото на градната коска. Значи, кога развојот на раскавицата, хондрораскавичен спој, тој го викаме, на реброто, со градната коска е неправилен, или имаме прекумерен раст и тогаш настанува испакнување и пилешки гради, значи испакнат граден кош, или е недоволен, со недоволно осифицирање на тој коскен матрикс, тогаш доаѓа до вовлекување на градниот кош. И тогаш, сега, ако е степено доста изразен, во тој случај, значи, доаѓа до потиснување на натрешните органи, значи, ротација се случува на срцето повеќе кон лево, исто така може да прави некаков притисок на белите дробови и капацитетот за дишање кај тие деца е намален. Така, родителите веднаш што им ќе видат вдлабнат граден кош или пак испакнат, се плашат дали детето може би има проблем со функцијата на дишење, со работата на срцето. Дали поблагите форми на овој деформитет влијаат негативно? Најчесто не. Најчесто не. Меѓутоа, кога еднаш кога се види деформитетот, да кажам, една рутинска контрола, кардиолошка и пулмолошка, треба да се направи. Еве, точно од овие причини, значи, ќе се направи проверка на капацитетот на дишењето, затоа што тоа дете кој ќе подпорасне понатаму, може да се жали на брз замор, може овој деформитет дури и со запуштени случаи на астма да биде, овие два деформитети да бидат асоцирани. Па кога ќе се почнат испитувањата, ќе се стаса и до другата диагноза. Исто така, кардиолошкиот преглед е битен, значи, затоа што овие два деформитети знаат да бидат асоцирани со пролапс на митралната валвула, која што на слушалка, кога се слуша, дава одреден тон и така, понатаму кардиолог да се го превземе, да се следи од време на време, ако има потреба терапија да се земе и така натаму. Или пак, бидејќи ако е намален дишниот волумен, во тој случај треба да се во склопот на конзервативниот третман се препорачува да се прават и вежби за дишање. Ке го објасниме да. Сето тоа, само да им дадеме можност и на гледачите да се вклучат со нивни прашања денеска во програма. 3076677 е телефонскиот број на телевизија. Телма, гостинка во студиото ни е доктор Маја Каличанин Марковска, која што е специјалист, ортопед, хирург. Да појасниме на кој начин се диагностицира оваа состојба, дали се необходни рентгенски снимки за да се постави диагноза? Се диагностицира клинички најчесто. Понекогаш, кога имаме поизразена форма на деформитетот, можеме да побараме рентгенска снимка, а кај пациенти кои што се кандидати евентуално за оперативно лекување, тогаш се бара да се направи компјутерска томографија или можеби магнетна резонанца. Со тоа што и претходно да се направат и овие исследувања, значи кај пулмолог и кај кардиолог. Дали се реверзибилни овие деформитети? Има ли шанса да се врати градниот кош во нормална состојба или првобитна, благите доколку е развој проблемот? Да. Значи, има шанси дури и големи деформитети да се вратат во некаква приближно до нормална
состојба за благите веќе исто така многу добро може да се менаџира, да кажам. Затоа што има помагала, значи во конзервативниот третман може да се дадат помагала, како појашче изгледа тоа, кое што има одредени пелоти, тоа се како перничиња, кои што притискаат на местото на испакнување и се носат одреден број сати во текот на денот, па некогаш дури на почетокот се препорачува и ноќе, вршејќи константен притисок, значи, на испакнатата зона. Бидејќи кај децата во раст, уште не се окоснати тие зони, центри, да кажам, имаме голема можност со, во тек на неколку години, значи са тука доаѓа упорноста до израз на детето и на родителите, да, затоа што се досадува тоа не еден ден, два, него се 2-3 години некогаш во прашање. Минимум се смета дека барем 1,5 година треба да имаме некаков континуитет во носење на помагалото за да имаме некаков ефект. Така, знаеме децата како се однесуваат. А децата, да, поготово помалите, сакам, неќам, па поголемите, што е ова, ги прашуваат, па се срамат, па не сакаат. Така, да, значи, тука бара едно убаво објаснување и од родителот упорно, за да може да се истера целата, да кажам, терапија до крај. Освен тоа, се прават и вежби на физикална терапија, за јакнење на градната мускулатура и јакнење на грбната мускулатура и вежби за правилно држање. Затоа што со овие два деформитети често пати се случува да имаме деформитет на орбитниот столб. Дали ќе биде тоа кифоза, дали ќе биде тоа кифосколиоза од одреден степен, бидејќи детето се срами, несвесно се повинува према, се свиткува према напред да го скрие како деформитето да не доаѓа до израз, и а во втор чекор секундарно, значи, прави деформитет на орбитниот столб. Така да, значи, физикалната терапија исто е важен чекор во ова конзервативно лекување и учење на сите тие вежби и вежби за дишење. Значи, за да се зголеми респираторниот капацитет кај детето. И кај овие деца се инсистира да имаат физичка активност, колку што е можно повеќе, баш заради ова, да се вежба, значи, да се стимулира. Дали може секој спорт да го практикуваат, бидејќи практично може, веројатно, да. Веројатно, кога има некој ваков деформитет, доаѓа тука оној сомнеш, дали моето дете би можело да биде вклучено во сите спортски активности, постои или опасност од некоја нив? Не, апсолутно, значи, препораката е во секој спорт да биде детето, кој што го сака, кај што може, секаде да биде вклучено, дури имаме и пример. Во двејца, може би нема точно да кажам 2016 или 2014, имаме олимписки, освојувачно олимписка медаља, пливач од Америка, кој што е со вдлабнат граден кош, кој што одбил да биде оперативно лекуван, бидејќи деформитетот бил доста изразен по тоа што најдов во, да кажам, во досието на интернет. Но, бидејќи тие имаат интензивни физички вежби, тренинзи и напори, се работи многу на јакнење на градната мускулатура. Фактички мускулатурата на некој начин естетски го прекрила, а со самото пливање и вежбање респираторниот капацитет се зголеми. Тој нема никаков проблем, значи стасал до олимписка медаља. Така, значи со физичка активност може да се постигнат многу така, работи. Да. А кога се препорачува оперативно решавање на овој проблем? Оперативно решавање кога имаме многу изразен деформитет, па макар само да е и естетски тој, и кога имаме засегање, значи, на овие функции, респираторната и срцевата функција. Се работи ли за инвазивна, комплицирана операција, за комплициран па има хирушки неколку, зафат? Како да кажам, во нашава држава не многу често се прават. Не баш, бара одредена специфичност и спремност, да кажам, од операторот, бидејќи таа треба да се направи на крајот на растот. Има, треба одредена подршка и од страна на анестезиолошкиот тим, после тоа повторно физикална терапија, постоперативно. Има отворени методи кои што се доста потешки, покомплицирани, барат исто така специфична постоперативна нега и рехабилитација. Но многу, многу се работи на конзервативното лекување. Од пред 10 на 13 години има една нова метода, мислам нова сега, нели од пред 13 Релативно години, много, да, так. Во Америка е започната, за кај вдлабнати од граден кош, се работи со еден вид на магнетна терапија, каде што се вградува магнет
значи од двете страни на градната коска, а од надвор се носи како помагало појасче кое што има уштеден магнет, кој што работи на принципот на привлекување, односно извлекување. Така да, на тоа дете ако му фрлите вака клучеви, ќе се прилепи патот тука. Так. Но, по изумителот, значи тој е лекар во кој што работи во специализирана детска болница, ортопедска, значи многу добри резултати има после година и пол, да кажеме, третман и носење, не прави проблем на внатрешните органи и сепак е неинвазивна. Така. Што да, важно. Мислам, релативно мала инвазивност има да се вгради тој дел од магнетот, меѓутоа, да, мини магнет, така, тритман се вика баш. Да. Зафат. А, споменавме дека овие деформитети се влошуваат во текот на пубертетот. Дали така, тука интензивниот раст хормоните придонесуваат за оваа ситуација? Како што најчести деформитети може би во текот на пубертетот е деформитетот на рубетниот столб, кифозите, сколиозите, кифосколиозите, така и овој деформитет, значи максимумо да кажам, заради брзиот раст, несиметричен во одредени периоди, посебно доаѓа до израз и е така изразен, а меѓутоа поготово ако детето не работи на себе, значи ако немаме никаква физичка активност. Овие деца мора под, како да кажам, во начинот на живот да им биде вградено физичката активност. Дали ќе биде тренинг, дали ќе биде фитнес, многу се препорачува на запад бодибилдинг, затоа што ги развива градната мускулатура и кај благите форми практично мускулатурата кога убаво ќе се формира, вие и не можете да предпоставите дека тој човек или дете има имал или има деформитет, некаков деформитет на граден кош. Споменавте дека деформитетите на градниот кош предизвикуваат и деформитети на рабетниот столб, да, односно кифоза и сколиоза, но дали може и кифозата и сколиозата пак обратно, да предизвикаат такви проблеми? Најчесто не. Значи во обратен правец најчесто не. Бидејќи, да кажам, тогаш е изолирана состојбата на само на рбетниот столб. Овдека сепак имаме нели пореметување во развојот на рскавичниот спој помеѓу реброто и градната коска. Но сакајки нели детето да го прикрие и самиот деформитет едноставно го тера, го повинува целото тело некако према внатре. Затоа секундарно доаѓа, значи во втор акт се случува деформитет на рбетниот столб, иако таму нема, може би нема првично некаков проблем. Така, се повеќе деца има деформитети и на рбетниот столб, на систематските прегледи е утврдено дека, речиси, секое трето дете има ваков проблем или со рамни стапала, или рамни со стапала, деформитети. Рбет, да, граден кош, токму така. Кои се причините? Дали современиот начин на живот, тоа што постојано седат можеби на мобилен, па се во некоја таква така лоша поза го држат телото и слично? Како да кажам, можеби тие не се, нели реков из овие деформитети, точната причина не се знае, отприлика знаеме што би го потикнало, меѓутоа секако дека овие состојби на неактивност, седечки начин на живот, и на децата дури забораваат да играат надвор, на телефон, како што велите, на таблет, на компјутер, во училиште, потоа во средно училиште доаѓаат доста обврски, учење, ранци тешки, претешки, правилно, неправилно се носат. Значи, само го допотенцираат проблемот кој што детето веќе го има. Така, родителите дали може ги забележат првите знаци самите дома, да, па, да видат дека уште на бањање, да кажам, сепак децата кога се малецки, нели за бањање, па ги гледаме од глава до пети голички, дали нешто има, дали нешто се случува и секако дека ќе се примети таа состојба. Така, претпоставам дека веднаш треба да се интервенира, да. Би било добро, значи да, не мора да се крева паника. Сепак ова е состојба која што и треба време да се и да се изманифестира во полна клиничка слика. Меѓутоа, да се направат некои рутински барем контролиран преглед, да се укаже што може да се направи, што не, значи да не седат дома, а добро, ништо, не, ништо нема да правиме сега. Но еден-два прегледи, некоја физикална, некакви насоки ќе му се дадат на детето. Ако треба помагало, ќе му ординираме помагало. Ако треба физикална, физикална, вежби за дишање, значи што и да треба, ќе се препорачат спортови. Значи, кај што имаме поголема активност, пливање, атлетика, гимнастика,
Значи, кои што ангажираат целата мускулатура, овие специализирани спортови би дошла малку понатаму во животот. Меѓутоа, овие кои што целата мускулатура ја ангажираат, кај што имаме забрзување на дишењето, јакнење на респираторниот капацитет, треба уште од мала возраст да се почнат. Така, уште децата... Па веќе од 4 години може да се... Да, ако порано беше да кажеме некоја школска, предшколска возраст од 5 до 7 години, сега веќе тоа се поместува, децата добро комуницираат, значи веќе од 4 години може да се воспостави контакт, па макар дали ке трчаат, па ке се качуваат, симнуваат, некакви едноставни задачи може да им се дадат. Така. А што се однесува до количеството на витаминот D и на развојот на раскавичниот, односно на коскениот систем, може да споменеме колкави дози се сега потребни во овој момент. Бидејќи напоменав на почеток и длабнатиот граден така кош понекогаш може да биде поврзан токму со да, овој проблем. Да, баш така. И баш кај недостатокот на витамин D, имаме еден карактеристичен изглед на градниот кош, малку е вдлабнат во средната и долна третина, а долните ребрени лаци како се испакнати малку кон напред. И тоа укажува на недостаток на D витамин. Во овој период, значи, прво да кажам дека порано ставовите за D витамин беа, дека се дава во текот на цела прва година и евентуално во зимските месеци до трета година. Но, се покажува и се менуваат тие ставови, дека тој D витамин треба да се дава посебно исто така во текот, во целиот тек на раст и развој на детето, до крај на пубертет. Нема штета ако и во текот на целиот живот, во тек на зимскиот период, повремено или постојано се зима. Овие дози што се даваат од 400 единици, што се препорачани од производителите, се навистина многу мали. Треба малку поголема количина на D-витамин да се внесе. Затоа што и препораката е во тек на зимски период првенствено. Затоа што сме внатре повеќе во затворени простори, времето е лошо, па воздухот е загаден, па не ги изнесуваме децата. Некако сме цело време, значи, во изолирана, во затворен простор. Понатаму, нашите лета, ние навистина имаме сонце, меѓутоа нашите лета се пеколни. Так, пријако е сонцето. Да, сонцето е пријако, па ние ги изнесуваме во текот на денот помеѓу 9-10 часот до вечер до 6-7 сата. Кога всушност треба веќе... да се надвор, е, така. Кога треба да се надвор, тоа сонце всушност го активира витамина. Баш така. Значи, и тој период, ако е летен, нас внесот и таа преработка ни е на некој начин ускратена. И заради тоа се препорачува да се внесува D-витамин. Сега многу мајки има дилема каков D-витамин да дадат на своите деца, дали да дават капки, дали да дават рибино масло, дали да ги дават оние комбинации што се со омега-3. Так. И навистина на социјалните мрежи има дискусија онака доста аналитични, така, што е правилно и никако не може да го најде точниот одговор, бидејќи препораките на педијатрите па и на ортопедите понекогаш се различни. Која е вашата препорака? Значи да се внесува D витамин секако. Значи тоа е клучно. Тоа е клучно. Кај многу малите дечиња даваме воден раствор докај да кажеме 3 месеци, ајде 4. Заради тоа што сметаме дека уште црниот дроб не е зрел доволно и дека може би маслен раствор би го пореметил нешто, обработката, абсорбцијата на... би било премногу тешко да се преработи од страна на црниот дроб и затоа се дава воден раствор. Но, витаминот D е витамин растворлив во масло и како во таква форма е поприемчив за организмот. Значи треба да се дава витамин D во маслен раствор. И сега, значи се пишува таму на капките на сето тоа што ќе се дава, значи во каква форма е. Значи препораката е да биде во маслен раствор. Дали ќе биде до збогатен со омега 3 или не, да кажам, од наша ортопедска страна не е тоа пресудно. Ако се дава рибино масло, тоа е во ред, затоа што таму имаме и D витамин, самото масло содржи омега 3 масни киселини. Така да, ако се дава рибино масло, нема потреба да го тоа дуплираме со давање капки. Значи, ако даваме некој период рибино масло, ќе останеме на тоа, ако го завршиме, продолжуваме со капки. Рибиното масло во суштина е, може би, како најприроден извор, но ради мирисот, вкусот, многу деца не го сакаат да го конзумираат. И
бидејќи треба да го конзумираат, ние настојуваме во некаква форма да го внесат. Тоа ќе бидат капките. Да кажам, еве, видам тоа. Или има пер, или што има перли. Има перлички, да, има перлички и со рибино масло можат и тие да се земат. Така. Важно да се, како што споменавте, да се зема редовно. И тука има уште една дилема. Што доколку се претера, доколку има преголем внес, може ли да има токсично дејство витаминот дека е мало дете доколку се претера? Ако да што може претер, да се претера во значи, во денешни услови? Да, најчесто не може да се претера, затоа што во една капка, да кажам, зависно од производителот, може да има кај во нашиве услови тука, значи од 200 до 500 единици интернационални. Препорачаната дневна доза е, да кажеме, 800 до 1200 единици витамин D за бебиња или деца. Значи, тоа се 2-3 капки, 5, зависно од производот. Значи, треба детето цело шишо да го испие од еднашка, така, за да евентуално имаме некаков токсичен ефект. Иако, да кажам, кај возрастни, кај одредени состојби се даваат баш терапија со високи дози на D-витамин и никакви токсични ефекти или многу мали се забележани. Така да една капка, повеќе или помалку, апсолутно не можете да направите некаков контраефект кај детето. Значи, ви кажам, треба да биде цело шише или неколку шишиња, за да имаме ние таков токсичен ефект. Е, само може некој ќе кажат, витаминот D е растворлив во масло и се депонира во организмот. Прави како депо, кога не се внесува, па се ослободува. Но тие дози, значи, сепак се мали, дури недоволни, и многу испитувања што се прават во последно време покажуваат во општата популација дека постои генерален недостаток на D-витамин. Па и голем бројот автоимуните болести, па така дури е и одредени форми на канцер, на дебело црево, така, на простата и на дојка се поврзуваат директно со дефицит, така, на витамин D. Така, затоа што D-витаминот не е одговорен само за развој на коски, на мускули, туку и одговорен и за правилен развој на нервниот систем, има антиканцерогено дејство. Исто така на слузокожите влијае. Така децата на имунитетот. Некој смета дека во зимно време многу почесто децата се разболуваат поради дефицит на витаминот D. Има некои такви теории, сега може да има и тоа. Да, теории кои што се разработуваат, но уште една еве. Смирувачка нота, не може да се претера со витаминот D, задолжително да го примаат децата. И на крај еве да се навратиме повторно на испакнатиот и длабнатиот граден кош, доколку родителите го забележат тоа кај своето дете, дали има простор за паника? Простор за паника нема, значи има насоки и решенија кои што може да се направат со еден преглед, дали ќе биде тоа кај ортопед, дали ќе биде по специјалист, кај специјалист по физикална медицина или кај матичниот лекар, и тие можат убаво да тоа да го приметат и да дадат насока каде треба понатаму детето да оди да продолжи. Доктор Маја, ви благодарам што бевте дел од 0N+. Навистина интересна тема. До сега не сме говореле. Мислам дека ова беше ново и за гледачите. Го фативме и оној дел со витаминот D, што е вечна дилема на родителите. Така, колку капки, како, зошто, така, до кога. И така, ќе се видиме повторно во 0N+. Има уште многу теми на кои што би можеле да разговараме и вие да дадете корисни совети и препораки до родителите и за нивните деца. Благодарам, со задоволство. Ви благодарам, почитувани, и вам што не следевте и денеска со внимание. Уште еднаш ви посакувам среќен 8 март на сите жени. Пријатно.